Конечно, од 19 октомври ликот на Газибава ќе почне да се менува. Во четиригодишниот мандат како градоначалник се обврзувам дека Газибава ќе добие модерен и урбан лик. Хаосот и безредието ќе останат во минатото. Ќе се градат суштински работи што ќе им служат на граѓаните. Газибава ќе стане првата општина со нула кучиња скитници, со изградба на сопствен стационар. Ќе изградиме сопствени сали и затворен базен каде што ќе може да се играат и европски натпреварувања. Ќе изградиме модерен спортски терен по сите стандарди и систем за негово одржување. Руинираните домови за култура, како оној во Нова Колонија, ќе добие нов лик и намена, со кино сала и летно, кое што ќе може да го користат граѓаните на отворено. Таму каде што недостига фекална и атмосферска канализација, таа ќе се постави целосно, а потоа улиците ќе се асфалтираат. Конечно ќе се реши проблемот со недостигот на питка вода во делови од општината каде што тоа е потребно. Младите ќе бидат слушнати. Дел од буџетот секоја година ќе го креираат самите, според своите идеи и приоритети. Пазарџиите во општина Газибава ќе бидат субвенционирани со 50% од износот на котизацијата за тезгите, со цел да се намали бројот на диви пазарџии по тротоарите. На 19 октомври започнуваме ново поглавје. Поглавје на ред, чистота, модерна Газибава во која сите се гордееме што живееме тука.